Иако вчера со сигурност средеш имиња на лица кои прават извештаи во корист на ВМРО-ДПМ најврз основа на изнесени информации од институциите, вклучително и од МВР, министерот Спасовски денеска го омекна ставот. Тврди дека информации се изнесуваат, но не и од неговите вработени, и дека сето ова го дознал од медиумите. Јас кажав дека имаме индиции во медиумите објавени извештаи кои што ги прават одредени структури на ниво на комисија од опозицијската партија за следење на одредени настани и поднесување на такви извештаи. Исто така реков дека постојат во секој од институциите на системот по некој кој што дава одредени информации за случувањата внатре во институциите и ние работиме на целиот тој случај. Вчера од собраниската говорница Спасовски изјави дека располага со список на лица и извештаи на структури од ВМРО-ДПМН кои следат јавни личности, пратеници, политички противници, своји сопартици, па дури и припадници на МПЦ, кои извештаите имало информации за средби, проценки и анализи за внатрепартиски и други политички случувања. Моите информации говорат, и барем од тоа што се гледа во извештаите, дека ги подпишува Оливер Андонов, еднодневниот министер за внатрешни работи, и уште три лица, Никола Николов, Александар Сър Ѓорчевски и Александар Георгиевски. Дека таквите извештаи ги доставуваат во архивата на партијата до председателот Мицковски и во електронска форма до групата за проценка. Денес, одговарајќи на новинарско прашање дали некои од тие лица ќе бидат приведени, рече дека се анализираат доказите и дека ќе се консултираат со надлежните институции. Од ВМРО-ДПМН пак вела дека владата монтира вакви случаи за да ја прикрие својата неспособност. Тоа е и смешно да се коментира. Тие се добро познати, би рекол, лутбашки методи на Социјалдемократскиот сојуз. Знаете, од 90-тите години познати се нивните акции Синаптица и така натаму, со кои што и штабот на ВМРО беше ставан под постојана обсервација. Предпоставувам дека се работи за некоја слична таква работа, односно повторно обид за фрлање на димна завеса, врсета, нивна неспособност. Пратеничкото прашање вчера го постави Нола Исмајловска Старова, која беше исклучена од ВМРО-ДПМН. Се сомнева дека постојат параполицијски структури кои следат јавни личности, пошто во порталите се објавуваат полувистини и се загрозува безбедноста на над 50 на лица.